Акција. Добар ден. Јас Можицу од Охрид, ама Скопје имам тука братот Чичка, стално доваѓам и кај него одам. Ево денеска дојдов, се загинал. Градов се изменал, то барок, то споменици, Можит и убаво све, ама ја ќе дојме ние, немојме да го познаеме градов. Градов. Единствено што остана како ориентир вака за мене што е градскиот трговски центар. И се и него ако го изменат, ако од градски трговски го направат селски трговски, што правиме бе ние? Ние Охриѓани бе, што правиме и други, немој да се ориентира човек. Затоа ќе апелирам да се излезит на референдумом, па кој како сакат, сакат градски трговски, сакат нешто поинаку, нека го прават. Тоа е од мене, јас вака што можам да ви кажам, како стар Охриѓанец, другото го оставам на вас. Ви благодарам многу на вниманието и да дојте Охрид. Да си скопите малу, цените ќе видат приступачни и така. Пријатно.